Лидерите на коалицијата Вреди се собраа на итен состанок во Скопје по синоќешната одлука на Таравари со одвоени листи да настапи на локалните избори. Состанокот го следи Ивана Соколовиќ. Најдобро имаме во живо во вестите. Ивана, има ли некаква одлука и каква е таа? Да, Иван, заврши состанокот на лидерите на коалицијата Вреди и донесена е одлука, единствена одлука заеднички да ги формираат листите за советници, заеднички да изберат и кандидати за градоначалници на претстојните локални избори. Овој итен состанок следува по синоќешната одлука на Арбен Таравари самостојно да излезе со свои листи за советници, пошто истече оној ултиматум кој што му ја даде оваа останатата тројка на лидери од коалицијата да одлучи дали ќе биде со нив или дали ќе настапува самостојно. Со ваквата одлука на Таравари, Изет Меджити пред малку кажа дека тие не го исклучиле Таравари од партијата, туку тој самиот се исклучил со тоа што донесел одлука наместо, како што ветил пред албанските гласачи, дека ќе ги застапува нивните интереси, да замине со партијата која што е полна со лица од црната листа. Еве дел од изјавата на Изет Меджити која што пред малку ја даде овде. Имате изјава од господинот Таравари дека има понуда од Влен, 35%, 40% во полза на Алијанса на Албанците. Значи, и тоа не му беше доволно. Исцрпните преговори со месеци, значи, и покрај тоа што се апсолвира сите политички аргументи и беше фаворизирана уште еднаш, значи, Алијанса на Албанците, значи, на него не му беше важна понудата, не му беше, значи, не му беа важни преговорите со Влен, бидејќи веќе има склучен договор со Демократската унија за интеграција и на некој начин тој е само исклучен. Значи, оваа коалиција се сочинува од пет политички чинители, пет политички субјекти и за сите одлуки ние сме преговарале, но на крај имало и различни размислувања, но на крај сме имале заеднички став. Да, Ивана, јасно е, за Вреди Таравари повеќе не е дел од оваа коалиција. Ќе видиме каква ќе биде неговата реакција и став. Целосен извештај очекуваме во Централниот дневник. Ти благодарам.